Ова вака како што ви личи вас, мене повеќе ми изгледа на ајвар од типот Мамас. Повеќе субстанци ставени внатре, измешани, извриени, и сега кога ќе прашаш од што е направен и кој сѐ учествувал во подготовката, што е ставено внатре, тешко е тоа да се направи. Дури толку е тешко што не можат овие технолозиве наши од јавново обвинителство буквално да видат што сѐ има внатре. Па мораше странски експерти за тестенини и слично од Италија да се вмешаат, за да можеме да ги вадиме една по една субстанциите кои што се внатре. Ама верувајте ми, ќе излезат сите. Грешка ви е што го спомнавте детонатор, затоа што и премиерот не е тука, очигледно не сака да слушне. Од првите 10 прво осомничени во детонатор, осум ви се надвор од државата осудени и платени, и истите тие, значи, се пуштени на домашно лекување, а ви се надвор од државата.